Утврдивме дека новинарите се согласија дека да, навистина, можеме ние да соработуваме во интерес на јавноста. Значи, јавноста има право да знае што работат судиите, но и судиите најдоа потреба да кажат што ние работиме и зошто носиме баш такви одлуки. Се сеќавам на една изрека на судијата Корди, кој рече дека вие треба да ги пласирате вашите одлуки во медиумите, а не они да ви ги земаат вашите ставови да ги презентираат. Вие треба да покажете проактивен пристап, за да бидете први да ја пренесете пообјективно пораката. И за таа цел ние успеавме да ја најдеме правната основа, успеавме да направиме селекција на медиуми во Македонија кои се релевантни, успеавме да направиме селекција на новинари, која претходеше на мој директен разговор со уредниците на телевизиските куќи и другите медиуми за потребата од ова тело и на крај го создадовме телото кое брои 21 член, од кои 11 новинари, со мене е претседателот на телото, Гордана Дувњак, и брои уште 10 судии. Ова тело има, слободно би кажал, тешка задача, но и интересна и убава задача. Доколку бидеме успешни, доколку сме фокусирани на целите, навистина ќе можеме да ја оправдаме целта за формирање на ова тело.